Ja sam sakala u povijekom gospodinu od Matanu da mu davam prednost i da vidim to što saka da mi kaže. Gospodine, prijavim da... Dobro večer, meni je izuzetna čast što sam večeras ovdje i što sam pozvan da sudjelujem u promociji knjige poezije Libertas 3. Hvala Dolores, hvala Trajčetu i hvala Hrvatskoj zajednici u Štipu što me pozvala i što me omogućila da večeras ovdje budem prisutan i da napunim svoje baterije da se mogu vratiti nazad u Varaždin, da bi se ponovo mogao vratiti u Štip. Ja ću vam pročitati uvod u knjigu od naše Tereze i jednu ili dvije pjesme već zavisi. Dakle, kaže Tereza, kaže ovako. Nadahnuti pjesnički dnevnik u plavo. Libertas 1, crvena, Libertas 2, bijela, Libertas 3, plava. Boja ili simbol zastave države Hrvatske, zbog koje pjesnici ove knjige pišu sa puno emocija, a samim time njegujući svoju bogatu kulturu i tradiciju na ovim prostorima, slične konfiguracije to rade na poseban način što samo obogaćuje društveni i kulturni ambijent, te doprinosi da osjetimo svu njihovu ozbiljnost i značaj kao narod koji obitava u drugoj državi, koju isto tako vole i štuju, mada nije njihova. Zajednička sreća je u tome što stvaralačka energija same knjige ne prestaje biti ogromna želja ka iskazivanju. Sva njihova ozbiljnost i značaj da kao zajednica ili manjina sve više nas iznenađuju zrelošću i sadržajnošću samih pjesama. Kao i svaka energija, stalno se obnavlja i stvara sada već u nešto novo ili kako su ga sami pjesnici nazvali nadahnuti pjesnički dnevnik u plavom. Ili zbirka pjesama kao metalna škrinja u kojoj se ne skrivaju, već jasno iskazuju želje, ljubav, obitelj, ubici, bolovi ili sve u svemu život koji ugrađuje još jedan bitan segment u mozaiku pod imenom postojanje Hrvata ili zajednice Hrvata Libertas Štip. Ovo nije neko kurtoazno predstavljanje ovih pjesnika, jer njihova poezija potvrđuje da svi sadržaji u ovoj zbirci pjesama su izvrsni izbor samih autora koji nam daju za pravo da dobijemo utisak da sam dnevnik predstavlja jednu zaokruženu cjelinu koja diše cjelovitošću i skoro jedinstveni izraz unutrašnje melodije stihova. Nostalgija za rodnim krajem daje takav utisak da u svim pjesmama dominira u najgrubljoj formi, kao čežnja za prostorima, duhovnim i materijalnim stvarima oživljenom prošlošću, što je shvaćena kao naivna nevina bolest, smiješna i simpatična u svojim manifestacijama. Ovakva kvalifikacija uopće nije prihvatljiva za poeziju u ovoj zbirci pjesama. Sasvim suprotno, ovdje nostalgija shvaća se na jednoj umjetničkoj, individualnoj razini kao izvor kreativnosti i osobne boli pojedinaca povezane ogromnom ljubavlju prema Republici Hrvatskoj. Jednostavno rečeno, to je refleksno, nostalgična poezija, oslobođena egoizma i ravnodušnosti prema drugima. A ja još i danas čuvam sjećanja vrijedna svake boli. Bilježimo i misaono osjećajne slike koje zrače toplinom i ljubavlju prema bližnjemu, imaju miris majčinog krila, plavetnivo Jadrana, divnih gradova, no tu je i novi dom, usporedbe godišnjih doba, nekada i sada, bolesti i radosti, kao i odlazak sa ovoga svijeta, a sve u zavisnosti što sam pjesnik želi da ostavi kao trag njegovog stvaralačkog raspoloženja. Pjesnik je napisao da se ustraje, treba da se voli i da se poklanja. Evo ovaj nadahnuti pjesnički dnevnik u plavom poklanja jedno iznenađenje u obliku zbirke pjesama svih tri Libertasa koji crven, bijeli, plavi simbolizira zastavu Republike Hrvatske kao ješka za sve ljubitelje pisane riječi. S ljubavlju, Tereza.
прочита професионално и убаво, што ме посети на деновите кога одрев на кино и пред да почне филмот имаше кино, така еден некој филмски вестник. Журнал. И тоа сега така го пишува и се чувствува како некој журнал. Дека треба нешто да се случи или оно што се случило, еве, некој го приказува, го напишал и... Просто, тој текст ми создаваше слики. Јас си представував како, што, која е она мајка Тереза сега. Јас си изненадив со деден таков сочно напишан текст, стручно напишан текст, дори сакам да го цитирам. Текстот после, тоа е моја, да речеме, на некој начин, навика, пракса, принцип да ги цитирам големите зборови, оние кои што аналитички, стручно, прецизно одредени нешта ќе ги кажат, ќе ги подвечат. И како прочитав овој текст од нашата мајка Тереза, јас се изненадив и викам, што ќе правам сега јас, што треба да зборувам повише од оно што е напишано во воведникот на оваа нова книга. Оно што мене ме интересира, што е добро за мене, може би за многу луѓе неке е така, оно што ке мене предизвикува посебни чувства, она чувство кое што, за кое што некој ќе рече дека е шесто сетило, сетило кое што ни дава за можност да ја препознаеме убавината од оно што не е убаво, да го препознаеме оно што значи оптимистичка ситуација, што вноси оптимистичка ситуација, што треба надеж и верба, тоа е таа пишана реч. Поготово кога е таа пишана реч ќе ја позајми архитектониката на поезијата, а кога пак таа поезија ќе се доближи или ќе представува својот извор, ќе го наоѓа во срцето на човекот, а ќе се пишува, а ќе се проектира или да речеме ќе се подава на перцепторите преку топлината на крвта. Оно што е многу интересно во денешно време, навистина сакам да кажам дека ако некое време е за поезија, тоа е денешното време за поезија. Ако некое време е за убавина, тоа е денешното време за убавина. Иако имало и друго време во кое што убавината можела да се појавува и да се спротиставува на се она што не значи убаво, на се она што не значи оптимистичност, со себе оптимистичко, можно за оптимистички дух и ветрина, ние навистина, а зошто го велам тоа? Затоа што секојдневно сме изложени на грди збор. Секојдневно сме изложени на опасни зборови. Секојдневно сме изложени на нешто што треба да експлодира, на нешто што треба да ни направи како животот да ни го доведе во ситуација во која што комотно нема да се чувствуваме. Со нешто што непостојано држи во страх. Затоа и ова кога го напишав и кога прочитав песните, првата мисла што ми дојде е тоа да се да ги поземам и всушност да се навртам на стиховите на Милковиќ во кој што тој вели ќе дојде време и ден кога сите ќе пишуваат поезија. Меѓу другото и вели вака, ако не сакаш да слушаш Алуја, ако не сакаш да слушаш песни, ќе слушаш бури и ќе слушаш Алуја. Значи сега, какво е времето? Од една страна ни се закануваат бури и Алуја, од друга страна имаме луѓе кои што сите повеќе веруваат во своето срце и во моќта на крвта, на топлината, па ќе најдат начин да артикулираат низ песни и другови зборови. И доваѓаме до ситуација, до крајен заклучок, дека навистина е сега време на кое што можеме да му се спротиставиме со убавите зборови, со убавите желби, со искреноста, бидејќи секој еден кој што пишува, прво и основно поаѓа од неговата, како се вика, интимна, од неговата можност да го препознае и доброто и лошото во светот. Неслучајно еден ќе каже дека лириката представува кристализација низ песна на сет оно што е доживеано. Значи тука во овој манар, како и во претходните два, има многу доживеани работи, има како се вика, има многу моменти кои што се резултат на искрена артикулација, кои што се резултат на потреба некому да му се исповедат или некому да му се пренесат чувствата предизвикани од оно што значи лично доживување и од оно што значи пренесено доживување или пренесено искуство. А би посакал, навистина, да дојде време во кој сите ќе пишуваат поезија. Зошто го сакам тоа? Затоа што тогаш ќе има два пати повеќе сите ќе слушат поезија. Штом сите ќе пишуваат поезија, штом сите ќе слушаат поезија, е мало морген дека ќе има бури и улуи. Еве толку поздрав до сите автори што се во нас.
Yeah.
Ipak imam sreću, tu je mama. Tata čeka da sačeka, da ponese kofer tuge. Ono malo što se dalo podnijet, moj mali drveni komin i stara lutka, dvije tenis lopte i ranjenu dušu malu, što kao ranjeni štigrić uplašena sa autobusom žutim pred uru stiže. Nova soba, novi ljudi, samo mi, mala obitelj, krećemo od nule. A žuti autobus opet nazad da povede neke nove ljude. Te molam, pogledni ga moje te oči. Da li voniv gledaš nekoj sjaj? Nemoj da se plašiš. Srekjata ne boli. Dojdi. Dojdi popisko do mene. Da go setiš moje to srce bijenje. Srce koje za tebe odčukova. Slobodno dopri me. Dopri gi mojte vreli usni. Da li možeš da go osjetiš žarot koji kako vulkan eruptira od golemu iščekuvanje i nadeš? Te molam, nemoj da se plašiš. Ni samotijata ne je toliko strašna, koga čekaš, a znaješ дека ќе дојде. Ние повторно ќе се сретнеме, знам, во некоја соба со прикриени тајни. На сметката ќе ни се помеша со солзи. А ти, ти пак ќе ме прегрнуваш и ќе го осетиш мојот страв, мојата желба и тага, и среќа, и копнеш, мраз и оган. Ти пак ќе се сетиш дека јас сум само твоја. А ти, ти само љубов моја. И повторно ќе трчаме низ лавиринтот од животот, во пукнатините од зидовите ќе оставаме желби, а немирот во душата ќе остане ист. Тој немир кој го осеќаме само ние. Цврсто ќе ме гушкаш и љубиш. Ќе те љубам и јас, како за прв пат. Ќе зборуваме за нас или за непознати, ќе се играме со зборови и погледи. А песокот од старото време на заборовот, нашата тага ќе ја прекрие за нашите чекања, исчекувања, сета бол и сите солзи. Тивко, еден на друг ќе си раскажуваме. Со истата жар од нашата младост, за сите наши мечти од младоста. И пак, како некогаш, ќе бидеме млади. Тешките зборови изречени ќе ги премолчиме. И како писател што рекол, сокри го длабоко во тишината. Или пак под крошната на разлистаната бреза, која ќе не сокрие од бесрамната месечина. Што како нем сведок ќе не гледа. И со својата сенка ќе сака да ја прекрие виднината, која нема да постои веќе. Ќе ми кажеш ли нежно? Те љубам, мила моја. А јас сакам да се вратиш и да ме галиш. Одморен од талкање по улиците на градот, да го милувам твоето лице. И да продолжиме каде застанавме. Токму таму пред лавиринтот и бурата од песок, каде очите го бакнуваа изгревот на месечината, таму каде нашите тела станаа едно. Јас ке те чекам. И ти ке ме чекаш. Со истата топлина на устните наши. Во една пролет, лето и есен. Време кое никој не може да ни го земе. Ивона Кашуба, денес за прв пат. Денес за прв пат. Јас имам потреба да споделам желби со тебе, да ги искажам моите чувства. И токму затоа сакај ме милно и искрено во секоја зора што руди,
со секој ден што се буди, а со него и за спаните реки, што во своето корито камчиња на среќа валка. Сакај ме во длабочината од душата. Сакај ме како миризлив цвет со прекрасни бои, бои на виножито и среќа. Сакај ме како благ допир од пеперотка. Сакај ме со срцето, зашто таму ми е местото. И така, влюбени, порака да испратиме. Само љубовта може да ги спаси. Душите наши, душите на влюбените, кои што полека чекаа да пораснат. Онај што ничет людског нема, нек осјети немир кад кошмари стигну. Од чека су људи наради биједне, пију ли воде, једу ли круха, од добрих ријечи немају ни једне. Савјест је код њих слијепа и глуха. Из ове голготе вани није лако. Треба нам пуно снаге и бијеса, сачувај само памети мало, немој са њима замијенити мјеста. Мржња је млијеко којим дјецу доје, за паклена срца и камен је мекан. На њиховом лицу осмјеха нема, да су бар мање, ја би био сретан. Бог све види, Бог свакоме даје, казну по мјери касније или прије. Одред јунака доброту што гаје, у одлучној бици нек редове збије. Токи. Кад погледам њене очи, у мене и срце нагло скочи. Кад их гледам колико су мирне, кроз њих се гледају свемирске дубине. Такво дијете има Божијег дара, оно ће у животу много да ствара, да ствара и пјесму и слику, користећи духовност и сваку прилику. Око себе ће да зрачи срећу, да разбија тмурне облаке, да отјера снијег и кишу, да расположење дигне на разину вишу. Такво дијете нервозу гуши, такво дијете злобу руши и све лоше ствари овог свијета својом љепотом изгори и осуши. Само погледот твој да го фатам. За да ми се осветли душата, за да ми се раскинат завесите од прашина, за да ми се распее срцето. Светилка си ми ти, светлинка од кандилце која е, како што песната вели, во душа ми гори. Ти си мојата душа, за тебе само од срцето се раѓаат зборови, волшебни, И се наоѓаат милиони причини за гордо чекорење напред, за бесстрашно сочувство со себе, од кое толку долго бегав, трчајки со безумна глава. Светлинка си ми, животот ми го сврте за 180. И никогаш порано не ми бил толку убав, различен, полн, радосен. Светлинка си ми, и расплакана те гледам во кревечето, дур во сон се тегнеш и во сон стануваш сонце, сонце најголемо. Колку големо и да станеш, мене вечно ќе ми бидеш светлинка. Ова са собрани дела, да кажем од мене, Никола Бојуклиев оде, Сара Петров, Елена Лак-Страјанова, господин Момчило Смулич, не знам да кажам најстариот наш член, и немалата членка која што имаме, тоа е мамата Ивона, која што е во Скопје и не беше присутна. Меѓутоа, сакав да не читаме ние, него затоа имаме такви прекрасни гости, и вајќи го стоја новдека, па го искористивме за подобро презентирање на хрватскиот јазик. Ако сакате уште да слушате, ние ќе ви читаме, ако не сакате да ви се заблагодарам. Уште еднаш и да кажам, убаво е што рече Трајче да пишуваме, убаво е понекогаш што размислуваме многу позитивно, многу убаво да се сакаме, да се почитуваме, да споделуваме,
не е убаво некои работи кои што се случуваат во светот, да веруваме дека ќе бидат подолу од нас, а ние да ќе бидеме она што треба да бидеме, каде сите ќе се сакат, ќе се љубат и ништо освен љубов нема да постои на земја. Ви благодарам уште еднаш.